Се сакам да, за YouTube боксингот конечно да преминеме, како организација, како дојде до идејата, кој ти помогна, Така. што све требаше да направиш за да се оствари тоа легално нешто. Да. YouTube боксингот, брат, сега ќе ти кажам како почна. Секој ден правам стримови, тоа го зборевме. Еден стрим немам инспирација, баш така. Што да правам, што да правам, не знам што да правам и само Немаш идеја или немаш као Немам мотив? инспирација за стримот. Значи, не знам што да правам за стримот. И седам пред компјутер, што да правам на стримот, да смислам нешто. И, ај, добро, другари што ми беа вчера, Даци, Кико, Марко и јас, ВС, кој ќе се тепа со нас. Поздрав до нив. Поздрав до нив. Да. И го пуштам стримот, и, ајде, дечки, пријавувајте се, кој да се тепа со нас, ќе правиме YouTube Boxing Македонија, го пишев. Да. Така и остана. Оставам и тоа на стори, значи само што пуштав стрим, оставам на стори. Ја ги пуштав стримовите во 8 сат тогаш. Поминува стримот, завршува у 10, отварам телефонот, ја за тие 2 сати се пријавиле 30, 40 души. Остај тоа. Јас дури да сватам дека ова може да биде озбилно, поминува цел ден, утре дента се пријавуваат, не знам, 70 луѓе се пријавуваат да се борат. И јас викам, добро, правиме големо нешто ќе биде ова, смислувам све, топ, за 5 дена јас имав организирано каде ќе се борат, кој со кого ќе се бори, кои категории, значи по категории, по килажа ги бирав и веќе почнав да организирам снимања со нив, за да го направам, да го испромовирам како што треба. Да. И има многу, многу, многу можам да научам од ова што го направив, многу големо искуство е, можеме многу да растеме. Имав многу голем проблем со звукот, ако го гледавте стримот, беше заебано многу. Зашто јас имав микрофони и не ги ставив, зашто мислев дека ќе може со тие што ги имавме на камерите. Ама, ете, од грешките се учи. Со искуство, да, нормално. Пак помина тоа предобро, да. Да. И тоа ми помина за 5 минути вака. Тоа беше 2 сати некој, вака ми помина. Зашто не можев да застанам и да видам колку време или што Не можеш да уживаш во моментот да видиш. Не, уживав скроз, да? Ама не можеш да се тргнеш и да видиш, еј, што се дешава. Да, не, да, па тоа, на тоа. Идеш, го правиш. Така, така. И ние сме така на секое снимање. Да, буквално, да. Сега збориме можеби колку има време таму, јас уште пред 5 минути се. Да, ја мислам дека прошле 5-10 минути. Да, да, затоа и немавме перцепција со да, видеото со Ајнштајн. Да, мислевме дека било. Да, да, да. Така е, така е, така е. Скроз е така во работава. Кога те снима камера и кога сакаш да биде перфектно, немаш стоп. Ама, еве, сега баш пробајте, сега сме тука и размисли колку време поминало и све. Не би знаел. Тоа ти викам, ја да треба да кажам, 10 минути ќе речам. 15. Не, ја би рекол 40, ама може и поише да е. Не знам. Или пишува таму, така? Да, 33. Не. Сакам да гаѓам, иначе ќе речев 25. Да, тука сме, тука сме. Супер е. Добро, Strongest, нели, Strongest, ви да. помогна многу во организацијата, така Да, или? значи одма кај него отидов, кај мојот тренер, му викам: „Тренер, имам многу јака идеја, да седнеме да ти ја раскажам.“ Седнуваме со тренерот, му викам: „Тренер, вака и вака, тоа сакам да се случува, ми треба салата, ми треба рингот, ми треба тоа и тоа, ќе најдам јас спонзори за тоа и тоа.“ „Добро,“ ми вика, „прави што сакаш.“ „Ми требаат и награди,“ викам, „тренер, да даваме нешто.“ „Нема проблем, ќе даваме.“ Даваме и награди за борците и почнаа да се пријавуваат. Имаше некои дечки што откажаа, што одма можевме да најдеме замена, затоа што имаше премногу. Да. Да, пријавени. Дури и јас сега за вториот турнир, 70 души. Јас го планирам, уште нема ни точен датум ни ништо, ама имам луѓе што ќе се борат. Значи, јас знам кој ќе се бори уште сега, не за сите, ама ќе имам повеќе борби и ќе биде поинтересно и ќе бидат баш професионалци. Така, така. И многу, значи, мене кога ќе ми правиш CV, можеш да ставиш водител на YouTube Boxing Македонија. Можеш да ме ставиш водител на Триумф, еве што беше. Можеш да ме ставиш многу работи што мене ми е тоа прејако, значи јас го завршувам тоа и викам: „Не, види што направив.“ Да. Да. И колку јако и следниве ќе бидат уште појаки. За четвртото јас планирам, за третото планирам, ама ќе видиме со Господ напред. Тоа ќе биде у сала, кај што ќе се влагаат луѓе, ќе се плаќаат влезници, ќе се гледаат шоу. Да, ја така ќе спомнам. Да, да, да. Значи, ќе биде огромно нешто што, здравје Боже, ќе биде. Да. Чекаме. Да. Да видиме. Да дојдете да гледате кога ќе биде. Чекаме, така, чекаме, дефинитивно, дефинитивно би.